Свикувањето на денешната седница на Советот на општина Кавадарци, прва вонредна, беше поради почитување на рокови кои градоначалникот и Советот треба да ги исполнат според актуелни договори со партнери на локалната самоуправа. Со цел да се испочитува процедурата, односно да се исполнат законските рокови за средства кои општина Кавадарци треба да ги наплати кон одредени деловни партнери, денеска највисокиот законодавен дом на општина Кавадарци, Советот, ја одржа првата вонредна седница, на која советниците од страна на градоначалникот Митко Јанчев беа запознати, а потоа и позитивно се произнесоа кон пријавата за интерес за продажба на побарување на општина Кавадарци од стечаен должник, Друштвото за ископ на руди, производство на метали, трговија и услуги Фени Индустри АД Кавадарци во стечај, како и пријавата за интерес за продажба на побарување на јавното претпријатие Комуналец Кавадарци од стечајниот должник Друштво за ископ на руди, производство на метали, трговија и услуги Фени Индустри АД Кавадарци во стечај.